Драмското студио Тетово подготвува нова представа за љубителите на театарот. Преку дело на современиот српски драмски писател Миролјуб Недовиќ, комедијата Европјани, актерите на комичен начин ќе прикажат моменталната состојба во земјава, поделеноста на народот поради политиката. Премиерата на Европјани ќе биде прикажана пред тетовската публика на 22 април во сабота во Центарот за култура со почеток во 20 часот. Се работи за политичка сатира, за нашиот балкански, македонски менталитет, за поделбата меѓу нас, македонците. Сето тоа со многу хумор, смеја и сатира. Во представата глумат Гордана Георгијадис, Григорија Стојановски, Игор Бачовски и јас имам мала појава. Инаку јас сум режисер на представата. Тука е вклучен исто и доениот на Тетовскиот театар, како суфлер Мирчо Кочовски Джинле и други што се техничка поддршка. Што ги имаме за светло, за тон и така, да мислам дека ова представа ќе биде хит. И се надевам дека ќе биде, затоа што ем што е актуелна, ем има многу она што нашите гледачи го очекуваат од нас. Очекуваме голема посета затоа што нашите представи, значи оваа екипа, се стално добро посетени. Мислам дека и овој пат ќе биде празник за душата, за љубителите на театарот во Тетово. Токму заради оваа ситуација во која што се наоѓаме, немила, непријатна, секојдневна тензија, стресови, напнатост, јас мислам дека нашава представа баш ќе побуди интерес на кај граѓаните и малку релаксација ќе им овозможиме. Иако ние токму во представата го исмејуваме денешниот начин на живење, денешната трка до Европа, начинот на тоа како сите ние се однесуваме или како стасавме некаде предвреме за кое што ите како уште ни треба искуство. Конкретно да ви кажам, мојата улога е медицинската сестра. Не навлегува многу длабоко, затоа што во представата сме тројца. Тешка работа, тројца на сцена цело време. Медицинската сестра која што токму ги раздвојува двете страни, како во денешното општество, спротивни во секој поглед, и токму сите тие карики меѓу нив или ги поврзува, или тотално ги раскинува. Искрено кажано, мојата улога е да глумим чист македонец. И публиката ќе има прилика да види како изгледа чист македонец, кој ми се случила со враќана несреќа во болницата, во која се среќава со неговиот кум, кој не е чист македонец. Ова е една мала шала, меѓутоа, у суштина тоа е целата таа една спојка меѓу тие два лика во представата Европјани, кој на комичен начин ја прикажува нашиот живот во моментов, и не само моментов, туку последниве 25 години кога сме во транзиција. И затоа мислим дека ќе биде добро да ја погледнеме представата, и со погледнување на представа верувам дека ќе ги поправиме грешките што ги правиме више последниве 25-6 години. Се надевам дека преку овој текст што рече Бачо ќе успееме на нашава публика малце да и неколку и малце и едукативно да делуваме, да пробаме да малце да се свеснеме на некој начин, да заради ова све што ни се дешава сега, да си ги увидиме грешките, да осознаеме, да видиме кај е проблемот и кај кого е проблемот, дали е кај нас проблемот, дали е кај некој друг. Сето тоа ни с хумористичен начин, ни сатиричен начин. Еве, овие више колку 4 месеца како ја спремаме представава, од читачки проби на маса до еве до мизасцен, наредната недела е премиерата. Текстот све поразличен и поразличен е во на пробите, и се надевам дека и публиката многу пораки ќе извлече од овој текст, и се надевам дека ќе им се допадне и дека и насмеани и замислени ќе излеза од салата од Центарот за култура или Антиски смок од Тетово.
Представата Европијани на 24 април ќе биде одиграна и во Драмски театар во Скопје.